Ова е пакетот. Секој пат. Леле, колку големи се. Ова стварно не знам шо е. Ова се бе XXL! Ова не е XL! Се, леле, колку. Ајде, добар ден на сите, нов ден, нов пакет од Тего. Денес имаме нарачено, мада рандом имам порачено и скоро два месеци го чекам пакетот. И заборавив што имам внатре, така да денес јас и вие ќе го отвориме заедно и да видиме што стигнало од Тему. Ова е пакетот. Секој пат ме нервират. Почеток, ај погодите што е ова. Три, два, еден, не погодивте. Па ставите сега субскрајб и фоловнете ме на Инстаграм Хец и не заборавајте субскрајб на Хец Плей. Што имаме? Ој, ставање. Повеќе џубри е од Тему отколку работи. Овде имаме Дукс. Искрено, да видиме Дуксов. Однапред е празен. Ама имам јас еден другар, Дете Принц, фоловнете го, ќе ми направи нешто прејако, а назад, гледајте, значи, прејак е no risk, no story. Нема ризик, нема историја. Следно. What? Што се овие, бе? Јас стварно не знам што се овие. Јо, ја чорапи не порачав. Ме часиле од Тему, а сме живи, здрави, колку паре, ма да. 20, 30, еј! Следно. Ајде, но, искрено не знам што. А, овие се за дишење, значи ставаш на носот, оно норо тракици некој на TikTok гледам. И реков, баш да порачам да видам, значи тука имаме едно, две, четири, значи четири луѓе мојме, значи дома сме шест, жора, као. А, овие имаме за патики, значи као дормео, која поудобна ти е ногата, мојме, така да кажем, и ова на ова се, не знам што. Океј, тука имаме веќе кајш, да видиме како бе кајшов. И како го има спаковано, ме, свака му част. Искрено, реално, кајшов е добар. Имат, мада, ова е малце слабо, леле го излига. А, не се заменише на, леле, ко ќе види газата, дека ми ги лиже, пе, аман. Е, овие, ова последно нека остани, изненада, што се, што е ова, бе, по пет пати ми ги пуштиле, бе. По. Овде имаме. Ова ми требаше, ова цел живот го барав, е. Ова е за коса, значи. Ништо, фуши ова, џабе. Абе, шо е ова, бе? Шо е ова, бе, колку ми пушти, бе, бе? Ја, шо е ова? А, ова е капа. Е, ова е зимска, остави, ја видам, моди, нешто стори, море, ова е капа, облече на тебе. Е, пу, ни ти дува, ни ништо, види, уши затворени, јабу, џабу, све. Абе, тоа ја, и тема. Шо е, ова стварно не знам шо е. Ова е спреј за коса, ова демек, као, не ти ја држи права, ти ја витка. О, мислам дека тоа е тоа. И последното се фармерки, значи, реков, ајде да пробам да видам што фармерки од Тему, та да видиме овде вака. Нема ништо. Нема ништо. Реално. Леле, колку големи се. Знај! О, ја, ел, порачав, еј! Па ова се бе XXL! Ова не е XL! Чекајте, ја секунда ги пробам. Шо е ова, бе? Мада и големи, леле, се, леле, се угушив со овој. Видете, Тему е внатре. Ама ова назима колку работа ќе врши, пуста да не, ој. Дај сега да го земеме и Дуксов да видиме како ќе седи, реално бомба. Знаеш дека не е лошо, брат. Реално, значи, препорака, ако сакате облека од Тему, значи, то знаете кој ви се смее да речи: „Види го облека од Тему носи, оди носи, Господ те убил, оди носи скапа гардероба.“ Реално, видите, еј. Ама прејаки се. Реално, значи, видите колку јако се, видите, 360, џепојве, џепојве баш се длабоки. Е, сега да ставиме ова, да видиме дали на вистина се диши подобро, значи, јас сум искрен, искрено ќе кажам дали да купите или не. Ио! Ама малце смешно изгледаше, реално голем нос. Ама луѓе, а, би се одлепи, стои на луѓе, имам залепено. Е, ова е стварно решение, луѓе, купете Тему. Има, видов и на Македонија се по 500 денари се, стварно купите, моја препорака, многу добро се дише. Доста и што смешно изгледате. 5 minutes later. Уу, сео лелеко. Ова нормално мирисат. Фала ви, луѓе, што гледавте ова видео. Секоја препорака до Тему, стварно ќе видите. Фала ви што гледавте ова видео. Ако ова видео дојде до 1000 лајкови, купуваме, значи, све заебанци од Тему, некои работи што не се потребни, а интересни се за користење на изград. 1000 лајкови на ова видео и порачуваме за едно 200-300 евра секакви работи. А ние се гледаме наредно видео. Чао!